продолжуваме Ифигенија за ништо. Каков е светот што го отвара оваа представа и какви теми можеби истражува, за оние кои што можеби не знаете, малку подетално ќе ви објаснат вистинските во случајот протагонисти. Филип Петковски, еден од можеби најиновативните, ја би рекол, и највлијателни, сега ќе кажам, и режисери во овие современи можеби театри и со своето богато интернационално искуство. Неколку пати сме посведочиле на историјата која што имаш и биографијата. Баш еден уникатен пристап кој што го имаш нели за самиот перформанс и драмата и јас мислам дека со ова предводиш една нова генерација на уметници. Ти се надополнува и Нина Елзесерова, млада талентирана актерка која што за прв пат ние во утринска филма и верувам дека ќе биде предизвик плюс за сите оние кои што во моментот не гледаат. Нина, како ви да е? Јас прв пат имам прилика. Да, кај тебе да, можеби, инаку сме биле. Јас и ти имаме прв пат прилика, а инаку сум била и претходно за други. Јас со Нина прв пат се запознав сега пред очите на јавноста. Да, како и и да е. легитимно да кажам за прв пат во утринска кај мене. Да, прв, втор, трет или како и да е, во однос на новитетите секогаш сте добре дојдени и имаме и мило ние што имаме можности да го реализираме овој разговор вака, па и да пренесеме нели сето она кое што треба за нашите гледачи. Ифигенија за ништо, велиме предизвик за актерите и публиката. Ако зборуваме првенствено за актерите, ќе ни каже Нина или ајде ќе почнеме редоследно, како мислите, а потоа и за впечатоците кои што публиката по самата представа ги споделува, кои верувам дека се подеднакво важни за вас, во однос на тоа како и понатаму нели да се чувствува тој пулс на публиката кој што е важен. Кој ќе си земе збор? Може поред. Планувајте се слободно. Значи се работи за адаптација на представата Ифигенија во Авлида на Еврипид, едно од неговите последни дела, објавено постхумно, нели по неговата смрт, во кој што крајот и не е напишан, односно се верува дека го напишал најверојатно неговиот син. Не е толку познат текст на Еврипид, нели покрај Електра, покрај Медеа и покрај неговите други поголеми хитови. Меѓутоа приказната е доста интересна и доста резонира со денешницата, особено бидејќи една од главните теми е војна. Па така решиме да направиме една адаптација на оваа приказна, односно да ја адаптираме во некаков современ контекст и да ја презентираме во стилот на постдрамскиот театар. Тоа ти беше предизвик малце сценски живот да ја дадеш можеби на представата? Да, не само тоа, меѓутоа и да се адаптира, односно да не се игра по оригиналниот текст, односно јас направив некаква адаптација, драматуршка адаптација на самиот текст. Ја работевме од некој месец и пол од прилика, во Драмски театар во Скопје. Негде прочитавме сигурно дека 40 на дена сте имале практично процес за тоа седа во лабораторија седнете го конструирате, ги ставите сите зачини на крај да излезе на сцена. Па доста брзо се сработи представата, меѓутоа за тоа е задолжена многу професионалната екипа на Драмскиот театар и актерите кои беа апсолутно посветени на пробите, бидејќи се работеше за еден малку поинаков процес, односно секоја проба започнуваше со телесни физички вежби и некој од час до 2 часа вежбавме доста да го припремиме телото за да можат актерите да ги изведуваат сите оние кореографии и движења кои се во представата. Па така да како тоа изгледа и како е таа прилика пренесена, можете имате прилика на 21, односно утре во среда и на 30 мај во Драмскиот театар да дојдете и да погледате. Не знам колегата Владко дали може да го најдете видеото можеби од представата. Знам дека нели беше пуштен како тизер нели за сите. И ќе потсетиме дека ова се два ексклузивни датуми за овој месец. Ова се последни за во мај. Еве Нина и Нина, да. Нина, истакнуваш дека ликот во представата зборува за генерација млади, незаинтересирани за системот во кој што живеат, а самите се дел од него и може да кажеме дека тоа практично е и реалноста во која што живееме или со која што се соочуваме. Што тоа значи, всушност, велите целото човештво има потврлено за што сме виновни сите, младите мора да бидат будни, втренчени за да ги видат сите прилики со кои може да бидат подобри луѓе, ова го цитирам. Па еве во продолжение малку повеќе за тоа што значи да си има еден ваков главен лик и всушност да се пренесе тоа на еден вистински начин, но сепак од публиката да биде прифатено со една позитивна порака и што е најважно пораката до младите. И што би била релевантноста во денешното општество конкретно околу представата? Па, одговорноста беше голема, бидејќи ова е моја прва главна улога во Драмскиот театар Скопје. И вистина беше многу голем залак за мене и ние моравме, мислам, како актери, беше вистински предизвик за нас
оваа представа како за мене, така и за сите останати, поради тоа што моравме постојано да бидеме физички подготвени во секој момент, да внимаваме еден на друг, да не се повредиме, бидејќи како што спомена и Филип, мислам дека се изразуваме со говор на тело. И тоа што беше многу интересно за мене е што всушност јас на некој начин ја имав одговорноста да зборувам за една генерација која што е незаинтересирана. Јас требаше на некој начин со говор на тело да ги отсликам сите лични конфликти, емоциите, емоциите, сите состојби, сите семејни конфликти, исто така преку говорот на тело, без воопшто да биде изговорен ниту еден збор. Тоа е тоа. И гледаме од видеото еден краток мал дел од тоа што е делот самата представа. Не е препорачено за лица под 16 години, исто тоа. Тоа го спомнавме. Е добро да го споменеме. Ако зборуваме за класична улога во театарска представа или за ваква каде што сето тоа треба да се изрази преку движењата, веројатно разликата е голема и уште повеќе изискува труд, напорно и вештина да тоа така се пренесе. Не е лесно да се долови таа емоција, но и да се пренесе преку говор на тело. Колкава, рековме, 40 дена интензивни физички подготовки, но колку генерално, ако зборуваме па и преку секојдневието, како начин на живот треба да се вложи за вакво нешто? Секако, секојдневието е најважно. Мислам, секоја рутина на актерот е многу важна. Во текот на процесот, како што споминавте и вие, имавме само 40 дена за да се подготвиме за премиерата. Ние моравме да внимаваме постојано што внесуваме, значи како и храна и баш како за надворешни влијанија, секакви. Да, јас практикував во текот на процесот целосен детокс. Значи дури и Инстаграмот го избришав едно време, бидејќи не сакав да имам никакви надворешни влијанија. И на ментална диареја ќе биде присутна. Да. И навистина тоа многу ми помогна. И бев и поприсутна во моментот, бидејќи сепак се бавам со своето тело. Можеш фокусот да го ставиш таму. Да, морам да го ставам фокусот, но не можам да очекувам моето тело да биде здраво и да се изразува како што јас сакам да се изразува, ако јас ментално не сум така е. во ред. Така што мораше да се работи на повеќе нешто истовремено. Да, и неко Филип, како пристапи можеби како режисер на една ваква представа која што ќе кажеме нели истовремено и античка и модерна и филозофска, а и кои беа можеби најголемите предизвици вака драматуршки што билиш да естетски и продукцијски да се соочиш и да ја поставиш можеби за публиката, а ни нам интересира можеби кога го кажа детоксот, кои актерски техники можеби ти помогна за да ја најдеш Ефигенија во тебе. Така, па видете кога кога некој режисер ќе предложи ваков текст во театар, не само ваков текст, него еден поинаков процес на работа за кој веќе разговаравме. Секогаш постои некаков страв дали тоа ќе се случи или дали таа актерска екипа ќе го износи тоа, затоа што во принцип постои екипа на актери, односно во Ефигенија помладата генерација на актери во драмски, нели таа за вработени, кои беа вистински физички спремни, но се работи за еден друг тип на изразување, на кои можеби некои актерите и не се навикнати. Не е тоа што, например, конкретно се студирало на факултетот за драмски уметности или можеби некои од нив немаат, немаат такво искуство, па секогаш стравот е дали ќе имаме доволно време, дали ќе можеме, дали ќе имаме доволно време да се подготви ова. Така тоа беше еден од предизвиците, меѓутоа успешно надладен тој предизвик, односно успешно спремна представа. А понатаму и дали тој постдрамски театар, односно микс на некако физички театар со танцов театар, дали тој резонира кај публика, бидејќи се работи за нешто вакви со нив имаме соработувано претходно на неколку работилници кои ги имам јас држено, конкретно за техниката Viewpoints. Така да, поради тие работилници, јас ја запознав највеќе Нина и видов колку е таа вистински спремна и на колку ја одговара овој стил на игра. Па затоа веднаш немав никаков сомнеш да ја кастирам во главната улога, која одлично ја носи.
Меѓутоа, нели беше грижата колку време ќе ни треба тоа да го подготвиме, да ја подготвиме со целата екипа. А понатаму и визуелно колку може таа приказна да се долови, бидејќи се работи за античка трагедија во која што има и се обработува и митот за убиството на Светиот Елен. Така да тие беа главните грижи, меѓутоа после некое време, не знам, поготоа ќе помина 2 недели во театарот, веќе знаете со кого работите, кои се капацитетите на театарот, кои се можностите и така натаму, па тогаш режисерот да речеме се адаптира и веќе само, не знам, оди од АБЦ кон крајот и плански оди кон тоа што ќе биде финалниот продукт. Да, ти благодарам многу за убавите зборови. Ако не си ги кажавте јавно сега, да си споделите. Да, баш се радувам што така мислиш. И јас истото го мислам. Инаку, како што спомна и Филип сега за Viewpoints методата, значи ние и претходно сме соработувале на работилници. А што е инаку Viewpoints? Viewpoints е една техника која јас има прилика да учам од мојот професор Джејета Рајза во UCLA, која тука да речеме не се применува нешто многу. Е еден конкретен тип на ориентирање и творење во простор во кој што актерите освен што се служат со говор, се служат и со телесно изразување, односно го користат телото како медиум за да доловат на публиката својата психичка, емоционална состојба и така натаму. Така да се процесот на работа се базираше на многу импровизации, односно не беше конкретен каде што се зема сега текстот и само се учи на памет и се поставува тоа во простор, да речеме на маса или така натаму, меѓутоа не знам, имаше моменти каде што пуштаме музика и актерите експериментираат со телото, па така да некои дури неплански, да речеме, коreографски моменти што на лице место изгледаа многу интересно, ги земавме и ги стававме во некоја сцена како парче, па тоа се вежбаше, така да тоа им даде и многу голем авторски дел и на актерите да имаат свој удел во тоа како изгледа. Чинам дека што го спомнуваш, ретко се, односно често денеска се случува и големи музички имиња да ги прават овие Viewpoints, веројатно behind the scenes, како тоа е можеби за сцената подготвено, нели? И да биде синхронизирано со тоа што. Сега вака кога го говориш ми доаѓа веројатно многу го освестува телото, односно колку е битно на пример додека се случува тој монолог или диалог како акторот седи, на пример оваа позиција кажува едно во телото, оваа позиција кажува друго. И на такви моменти доста се иначе ние се си справиме сите. Се подсетивме. Така да за мене на пример таквите мали моменти можеби на кои не им се придава некоја особена важност, за мене се многу битни, да. Да, уште Нина да докаже однос нема проблем. Point of view. Да. Тоа за кое што е Viewpoints многу добро за актерите, што вистински си го освестуваат телото, бидејќи многу често ние при рационализирање на чувствата, бидејќи многу често актерите тоа го правиме и психологизација и слично, многу често знаеме да го запоставиме телото, а забораваме дека и тоа сепак пренесува некаква порака. Јас можеби ќе бидам јасна во говорот кога сакам да пренесам некаква емоција, но ако седам вака, јас кажувам нешто сосема друго. И затоа е многу интересна таа метода, бидејќи вистински се освестуваме и плюс многу значи за колективот, бидејќи да, за ансамблот, бидејќи тие кои што се заедно на сцена имаат незамисливо чувство еден за друг. Значи тоа е таква некаква присутност која што едноставно не ти дозволува да погрешиш. И кога еден ќе погреши, тоа не е грешка, бидејќи сите други работат за тоа. Јас мислам дека и да не се познавате како актери, како ансамбл, ова е некако катарзично поврзување во тој простор што велите со Viewpoint, така? Да, Viewpoint. Да. Одлично, ако ви замири се на храна, тоа е нашите гости пристигнаа во студиото, поточно во нашиот дел од кујната, во утринска на Тилма, бидејќи се подготвува перуански оброк или рецепт, пак имаме можност. Севиче. Ако не сте знаеле, тоа е традиционална храна која што потекнува од Перу, така што денес токму овие сопружници ќе имате прилика да ги погледнете и вие. Само на крај да не подсетиме, ако сега се вклучувате на Телма, 21-ви, тоа е утре, и 30-ти Драмски театар, билети на билетарата на Драмски театар и онлайн на karti.com.bg. Ќе биде представа која што ќе игра, летото се прави пауза, сега меѓутоа ќе игра представа. Можеби во јуни уште некоја изведба, потоа има пауза, па се враќаме назад во септември. Се гледаме веројатно и тогаш, па ќе имаме можности за новитетите да споделиме нешто. Ви благодариме за гостувањето и за вашето време.